би оцінили сегашната состојба во Македонија 16 години после подпишувањето на рамковниот договор? Сето тоа можеше на време да се направи, без војна, без жртви, без тоа што си земјата кидеше каде-каде понапред. Ова на ништо не ми личи, меѓутоа политичари, ако не држат отворена тема, нема да ги биде, нема да бидат актуелни, не. Тоа е тоа. Што ништо не е смејато. Рамковниот договор во фиока, цело време, не интересира никого. Рамков договор треба да се реши још пред 16 година, не е данас. А исто е. Тој беше и тогаш и сега. Истото се работи, нема ништо ново. Што после 16 години од рамковниот договор? Да ви кажа, не ме интересира обште. Не знаме што да ви кажем. Ништо не направиле до сега. Ја не знам што направиле. До сега ништо не направиле. Само се договарат и ништо. Накрај ништо. Остана така. Ни поана, ни полоша. Ја не гледам разлика. Не ми. Па не знам ја што ти кажа. Не знам. Ја сум во Франција живим. Ништо. Ништо. На нула. На нула. Ништо не сменат, само лажат. Друго немам што да кажам.